Сметаме дека мигрантите не само што ќе ги земат тие станови кои ќе бидат изградени со парите од граѓаните, тие мигранти ќе се потенцијална опасност и за работните места на тие што работат, да тие реално ќе бидат ефтина работна снага. И македонецот е ефтина, и македонските граѓани што живеат тука се ефтина работна снага и едва и преживуваат со овие плати. А замисли се кога некој би дошол со уште поевтина работна снага, до која дереже, народно речено, би дошол овој народ.